Бројот на граѓани со дијабетес драстично расте од година во година. Се проценува дека во Македонија околу 125.000 граѓани, односно 12% од целата популација, се заболени од оваа типка болест, што е над светскиот просек кој изнесува околу 8,8%. Голема е бројката на регистрирани дијабетичари и во Битола, која изнесува околу 6200, велат од Здружението на граѓани со дијабет од Битола. Овој пораст е поврзан со економски развој, популација која старее, промени во исхраната и намалена физичка активност, и истиот би се намалил со промена на начинот на живот, велат надлежните. Денес во светот 415 милиони луѓе живеат со дијабет, а до 2040 година се очекува тој број да изнесува околу 600 милиони заболени. Се смета дека на 10 возрасни луѓе доаѓа еден човек со дијабетес мелитус. Оваа болест најчесто протекува без симптоми, асимптоматска е, така да од два пациенти со дијабет, еден пациент е недијагностициран. Бидејќи неадекватната исхрана, седентерниот начин на живот се најчести причини за појава на дијабетот, се смета дека со промена на животниот стил 70% би се намалил бројот на заболени од дијабетес мелитус. Дијабетесот е хронично заболување кое се манифестира со зголемена вредност на шеќер во крвта. За негово регулирање потребен е хормонот инсулин, кој се лачи во панкреасот. Симптомите на оваа болест се зголемено чувство на жед, често мокрење, замор, заматен вид, инфекции, како и варијации во тежината без очигледна причина. Надлежните со апел пациентите да направат скрининг со цел полесно и навремено откривање на болеста и нејзино лекување, со што ќе се овозможи и подобар третман на шеќерната болест, како и подобар квалитет на животот на пациентите со оваа болест.